Голем број верници присуствуваа на свечената литија со моштите и иконата на Светата Великомаченичка недела во охридското село Оровник. Овој црковен настан започна од црквата Свети Илија, откаде продолжи до црквата Света Недела, каде верниците се поклонија на светите мошти. Ова е секако значено за нашето село, затоа што ова ќе биде прв пат во историјава на Оровник ваква голема манифестација, духовна да речам. Радосни, нормално, за цел македонски народ. Многу ми е чест што испадна ваква манифестација. Да поможи Златна Света Неделя. Многу, многу сме среќни. Многу се израдувавме кога ова слушнавме дека се организира. Поклонението пред моштите на Светата Великомаченичка недела е можност за духовно воздигнување на верниците. И ова е радосен чин кој што всушност предизвикува и радост, а и во исто време ја зацврстува верата во Воскресението. И тоа е од голема важност не само за жителите на селото Оровник, туку и за сите нас, и за нашата општина, за сите села што гравитираат тука и општо за целата црква, бидејќи има една стихира која што пееме на свети богослужби, вика: „О големо чудо, голи коски, а точат исцеленија.“ Токму е тоа. Светите мошти се можеби навидум за нашето телесно око голи, обични коски, но всушност натопени со благодата на Светиот Дух, чудодејствуваат. Градоначалникот на Дебарца Силјановски истакна дека овој настан е од огромно значење, а Оровник денес е духовно срце за општината и регионот. Денес Оровник е духовно срце за општина Дебарца и регионот, со чиста душа, со голема благодет во сите нас, ги отворивме портите на ова село да ги пречекаме моштите на Великомаченичка недела, кои што се од големо значење за нашиот народ и за нашата вера. Овој настан, кој за прв пат се организира во Оровник и претставува значаен духовен собир за верниците од регионот, се очекува да прерасне во традиција. Нина Ритоновска, Сител телевизија.